Виктор Орбан си го отвори срцето за случајот Груевски. Во интервју за Државното радио Кошут, унгарскиот премиер вели дека доделениот политички азил е природна реакција кога сојузник од сојузник ќе побара помош. Поранешниот македонски премиер имаше клучна улога во справувањето со нелегалната миграција, потенцира Орбан. Уверува дека ова не е прв пат. Будимпешта да заштити важни луѓе, но дека ниту еден случај не покранал толку реакции. Ако не беше поранешниот македонски премиер Груевски, ќе ни беше многу тешко да ја заштитиме унгарската граница. И покрај тоа што поставивме ограда, тој побара помош од нас и ние му помогнавме. Зашто искрено ги третираме своите сојузници? Зад прогонот на поранешниот премиер стои организацијата поврзана со Джордж Сорос. Унгарија ќе му обезбеди праведен третман на Груевски, а ние како влада нема да се мешаме во правните процедури. Надлежните органи во Унгарија и ќе одлучат што ќе прават во врска со барањето за негова екстрадиција. Добили со овие изјави Брисел разумно објаснување за азилот на Груевски, како што со денови бараше од Орбан, за сега не е познато. Она што е јасно е дека унгарскиот лидер во интервјуто користеше реторика на која со години му забележува Европската Унија. Тој веројатно добро го помни минатогодишниот настап на поранешниот белгиски премиер Верховштат во Европскиот парламент, кога буквално го понижи Орбан, сумирајќи го неговиот политички пат од прогресивен социјален либерал во доцните 80-ти. At that moment you were helped by Charles Soros. I remember that. I should say you were the Emmanuel Macron of Hungary in 1989. I don't think that Emmanuel Macron will be pleased with what I have said today. And the list is long for the moment, what you have done. Harassing NGOs, chasing away critical media, building walls, your attempt also, your opinion to reinstate the death penalty. And my request to you is, how far will you go? Унгарските медиуми вчера објавија дека Груевски е единственото лице кое добило азил во Унгарија во последниве 5 месеци, алудирајќи на ригорозната мигрантска политика на земјата.